се движи. Стравот е голем затоа што кај нас стално се спомна тој Букурешт. Букурешт не важи. Готово. Готово, заврши, бидејќи делот што бил во Србија сега е самостојна држава. А другите делови што се земени од соседните држави се веќе заедно, обединете се. Пиринска и Егејска Македонија се обединете и во НАТО и во Европска унија. Пиринска и Егејска Македонија се обединете и во НАТО и во Европска унија. Е сега е стравот што ако и матицата се спои сега со тие два дела Букурешт што се поделени, тука станува паника.